почитувани медиуми, почитувани сограѓани. Најпрвин, дозволете од име на ВМРО-ДПМНЕ и од име на членовите на Коалицијата за подобра Македонија да се заблагодариме на сите наши сограѓани кои во недела го дадоа својот глас за професорката Силјановска во Кочани и допринеа за победа од 1080 гласови. Додека се прават анализите за резултатот во Кочани, не заборавајте едно. Гласовите за професорката овде во Кочани беа од луѓе на кои не им требаше друг мотив освен Македонија. Луѓе кои вчера не постапуваа по налог, туку по срце. И со пречките го изодевме патот. Нема да запреме. Нашата Македонија е демократска, со граѓани кои не се плашат да превземат одговорност и иницијатива за својата иднина. Почитувани сограѓани, почитувани Македонци, мило ми е што има луѓе како вас. Од денес, сите што сте за владеење на правото и демократска Македонија, не плашете се, туку славете. Борбата е голема, ама со љубов во срце и чиста душа победивме заедно и тоа ќе го сториме и на 5 мај. Кочани, фала ти од срце.